почитувани, не застануваме. Продолжуваме да ја објавуваме вистината за криминалното работење на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски. Денес објавуваме нов случај, како на криминален начин се спроведувале едни од најкрупните јавни набавки во државата, токму преку ова министерство. Се работи за јавниот оглас за изградба на браната Конско-Гевгелија и постапката за избор пропратена со многу констатирани неправилности, нејасноти и сумнителни одлуки. Вреден 33 милиони евра пари на граѓаните. Првин, незаконски се објавува оглас без да биде обезбедено одобрение од владата за повеќе годишно финансирање, што е законска обврска. Постапката е почната 2013 година, а еве го одобрението кој е издадено пред само неколку дена, односно на 29 март 2016 година. Понатаму, Комисијата за јавни набавки во Министерството, уште во првата фаза, со извештај до министерот Цветков, дава предлог да се поништи постапката за доделување на договорот за јавна набавка за изградба на браната Конско фаза 1 и 2. Од причина што во тендерската документација за првата фаза, периодот за изградба на браната изнесува 2 години и 8 месеци, додека во огласот објавен е наведен период од 60 месеци. И ова е спротивно на законот за јавни набавки. Овие неправилности, подосна со решение ги констатира и Државната комисија за жалби по јавни набавки, во чие решение се вели дека ваквите неусогласености довеле до намалување на конкуренцијата и откажување на веќе квалификуваните понудувачи да достават понуди. Иако комисијата предлага поништување на постапката, министерот Цветков со писмо, односно допис, наложува комисијата да ја продолжи постапката и да изврши евалуација на пристигнатите понуди. Ова е тоа писмо. Скандалот добива своја кулминација во втората фаза од постапката, кога се доставуваат финансиските понуди и на 2 март 2015 година се носи одлуката за избор, а тоа е турската фирма Серкта Таукт Инсат, со понуда од околу 22 милиони евра без ДДВ. Подоцна, поради сите неправилности, Државната комисија за жалби по јавни набавки ја поништува оваа фаза од постапката. Во фаза кога веќе се знаат финансиските понуди на сите понудувачи, Министерството како договорен орган, наместо да ги искористи законските можности и да го поништи огласот во целост и да објави нов оглас, се оди по втор пат на доставување на финансиски понуди од истите понудувачи што веќе имаат доставено понуди. Скандалот да биде поголем. И овој пат, овој огромен тендер го добива истата турска компанија. Но сега, за истата работа, нуди наместо 22 милиони евра, 33 милиони евра без ДДВ. Или разлика од 11 милиони евра што треба да ги платят граѓаните на оваа држава. Еве разликата. Екс-премиерот Никола Груевски, кој што многу сака да зборува за овој проект, заедно со министерот Михаил Цветков, се должни на целокупната јавност јасно да одговорат на следните прашања. Како може да се распише ваков огромен повеќе годишен тендер без да се има одобрение од владата пред тоа? Дали ако не биле направени неправилностите што ги констатирала и комисијата во Министерството и Државната комисија, ќе бил исполнет минималниот законски број на кандидати? Како е можно за иста работа за која првим понудата била 22 милиони евра, сега истата да чини 33 милиони евра? Кој се има интерес од ова огромна сделка спроведена токму преку ова министерство? Бараме да се почне со нова постапка за јавна набавка на браната Конско, со што ќе се овозможи рационално и ефикасно искористување на средствата од буџетот на Република Македонија. Институциите се должни до крај да го расветлат овој случај. Секој што го прекршил законот ќе мора да одговара. Благодарам.